Од 90-та година, кога се распаднала Југославија, или пред да се распадне Југославија, Джини било околу 24-25. Потоа, за една година, Джини расте за 7% поени и достигнува 30 и нешто, и потоа има некој си движење, некој мал пад, стагнација, раст, како и да е. Главно, она што Марин го спомна, растот на Джини коефициентот, растот на нееднаквост од почетокот на транзицијата, убаво се гледа тука. За една година имате раст на Джини од 7% поени, што е доста голема разлика. Тоа практично значи дека разликата во доходот помеѓу луѓето пораснала за 15%. Но, она што треба да се забележи од графиконов е тоа дека растот на Джини коефициентот под 2005 година е доста повисок од растот на Джини коефициентот на почетокот од транзицијата. Растот на Джини коефициентот од 2005 до 2010 е 11% поени. Ова е Джини по редистрибуцијата, од страна на државата, движењата се слични, не ги стави бројките, ама движењата се слични. Да идеме на мојата омилена мерка за нееднаквоста и на онаа што Сари Пикети ја популаризираше, тоест не само Пикети заедно со Тони Еткинсон и Емануел Саез, а тоа е учеството на доходот на најбогатите 1% од луѓето. Джини коефициентот е многу несварлив, не јасен. Сам на кого му е јасно што значи Джини 40. Скоро на никога. Може би на тие што се упати, нема на обичен човек, нема јасно. А учеството на доходот на најбогатите 1%, мислам дека им е јасно на сите. Јаде да видиме како се движило учеството на доходот на најбогатите 1% во Македонија. На почетокот од транзицијата имаме раст, било околу 4,5 или не знам колку, пораснал на 6 за 1,5% поен. Потоа има некој мал пад, има стагнација 15 години или така нешто до 2005 и се движило тука околу 5%. И потоа, по 2005, учеството на доходот на најбогатите 1% скока вртоглаво и во 2010 достигнало 12 нешто %. Што е трето највисоко ниво во Европа, по Германија и Англија, и е, мислам, 20 во светот. За споредба, Америка, која што има исклучително високо ниво на нееднаквост, од 2010 според овие податоци имало учество од 17%. Значи, тука сме негде со Америка. Ако го декомпонираме растот на бруто националниот доход или на GDP, слични се тие двете, на доход на најбогатите 1% и на доход на останатите 99%, еве што можеме да видиме. Ова е доходот на 99% од луѓето, да кажем на обичните луѓе. На почетокот на транзицијата има пад, се разбира, потоа некој минимален раст и по 2005 генерално растот продолжува како што бил претходно или можеби забавува. Но гледате, нема да кажем некој повисок раст по 2005 година во однос на претходниот период. Ако нисиот графикон го ставиме растот на најбогатите 1%, еве што ќе видиме. Тој стагнирал, да кажем, од 1992 до 2005 негде, се движил, не знам, околу милијарда долари по цени од 2011 година, небитно, и потоа по 2005 почнува вртоглаво да расте и се зголемува скоро тројно, од 1000 на 3000. И ако го декомпонираме всушност растот на бруто националниот доход или GDP од 2005 до 2010 на дел што завршува кај 1% и кај останатите 99%, ќе видиме дека 50% завршува распределбата еднаква 50-50. Значи една половина од вкупниот економски раст завршува во рацете на најбогатите 1%. Една половина кај останатите. Бројките се уште подрастични ако гледаме само периодот по 2006 кога околу 2/3 завршуваат во раците на најбогатите 1%. Прашањето е, зошто се случува ова? За да видиме зошто се случува ова, треба да го анализираме економскиот раст. Може се неколку објаснувања. Можно економскиот раст да е движен од дејности кои што имаат повисоки плати. Можно да има раст на нееднаквоста во платите, во дејностите кои што имаат повисок економски раст. Овие две објаснувања се на некој начин она популарно објаснување skills premium. Као има премија за одредени вештини, заради што, како не знам, економисти или на берза или спортисти, не е битно, и заради тоа што нивните вештини имаат премија, затоа расте нееднаквоста. Третото објаснување е дека растот е зграбчен од сопствениците на капиталот. Ајде да ги разгледаме овие три објаснувања. Да го разгледаме првото објаснување, дали растот е движен од дејности што имаат повисоки плати. Ако се гледа растот помеѓу 2010 и 2005 година, тој е движен од три дејности: трговијата, градежништвото и телекомуникациите.
Трговијата и градежништвото имаат плати што се пониски од просечните, само телекомуникациите имаат плати што се повисоки од просечните. Значи првото објаснување не е веројатно дека држи. Да видиме дали може би држи објаснувањето дека има раст на дисперзираноста на платите во дејностите што имаат повисок економски раст. И ова е некоја одредена мерка за дисперзираноста на платите, тоа е за разликите помеѓу највисоките и најниски плати во дејностите. Ова е учеството на фирми во таа дејност што имаат плата, распон помеѓу највисоката плата и најниската плата, што изнесува од помеѓу 1 и 2. Ако не знам, највисоката плата во мојата фирма е 5000 евра, 5000 евра лош пример, ако најниската плата е 10.000 денари, а највисоката плата е 18.000 денари, тогаш мојата фирма би влегла во оваа дејност, во оваа група, затоа што распонот помеѓу 18.000, разликата помеѓу 18.000 и 10.000 е 1,8. Значи распонот е 1,8, значи тука би влегла фирмата. Ова се ствари фирми кои што има, да кажам, релативно рамномерни плати. Дејности што имаат, фирми што имаат рамномерни плати, да. И нивното учество во овие три дејности во 2005 било вакво. Во трговијата 69% од фирмите имале рамномерни плати, во 2010 тоа учество се зголемило на 78%. Слично и во градежништвото, слично и во телекомуникациите. Значи, според податоците на Државниот завод за статистика, нема пораст на фирмите кои што имаат високи плати, кои што имаат високи разлики во платите. Значи, ова објаснување за раст на дисперзираноста на платите не се потврдува со податоците. Значи, оно објаснување кое што го кажав претходно за skills premium најверојатно не држи во Македонија. Да видиме дали држи третото објаснување, а тоа е дека растот, економскиот раст е зграбчен од страна на сопствениците на капиталот. Како во можеме да го анализираме? Можеме да го поделиме економскиот раст на дел што завршува во раците на работниците и на дел што завршува во раците на сопствениците на капиталот. И ова е онаа доходовна страна од БДП, ова не е ништо ново. Знаете дека растот според било која производна функција, растот е движен или од трудот или од капиталот. И ова е една компензација за трудот, тој за работниците, друга компензација за капиталот. И го гледаме тоа. Овде ми се поделени дејностите во две групи, затоа што има некои методолошки проблеми, несовпаѓања, па морав да ги ставам заедно трговијата и комуникациите. Главно, ако гледаме колку пораснале платите во трговијата и комуникациите во тие две дејности заедно, помеѓу 2010 и 2005, може да видиме дека тие пораснале околу 40%. Во истиот тој период профитите на сопственици на капиталот пораснале за 50%, значи повеќе. Во градежништвото сликата е уште подрастична, платите пораснале за 30%, а профитите за 80%. Со оглед на тоа што учеството на платите и на профитите е генерално исто, слично во овие дејности, и со оглед на тоа што профитите се поконцентрирани, тоа завршуваат во раците на помал број на луѓе, ова значи дека навистина нееднаквоста е движена од тоа што профитите растат, од тоа што економскиот раст е движен од профитите, а не од платите за вработените. Значи, објаснувањето дека растот е зграбчен од страна на сопственици на капиталот се потврдува. Зошто се случува ова? Затоа што во овој период, од 2005 до сега, има влошување, тоест намалување на регулацијата на пазарот на труд. Во 2005 година Македонија имаше регулација на пазарот на труд слично како Словенија, тоест слично како Германија, според тој еден индекс околу 5,5 изнесуваше регулацијата. Во 2010 регулацијата е околу 8, што е многу по-ниско ниво на регулација, слично како Англија. Америка има за пример 9, што е највисоко во светот. Значи, има намалување на регулацијата на пазарот на труд, заради што има зграбчување на растот од страна на сопственици на капиталот. Паралелно со ова значи до некаде ја движи пазарната нееднаквост. Но имате и друг компонент, друг дел, он е дел на редистрибуција од страна на државата. Нели ги спомнав двата Джини коефициента, пазарен и вкупен Джини. Паралелно со растот на пазарната нееднаквост, тоест со овие фактори што го движат растот на пазарната нееднаквост, имаме и многу ниска редистрибуција во Македонија. Начинот на кој што се пресметува редистрибуцијата е разлика помеѓу пазарен Джини и вкупен Джини, и во Македонија таа разлика се движи од 5 до 10%. Во Словенија, за пример, таа разлика се движи околу 30%. Значи има многу мала редистрибуција во Македонија. Зошто е ова така? Затоа што има регресивен даночен систем. Кога викам регресивен даночен систем, мислам на колкав дел од доходот плаќаат побогатите како процент од нивниот доход за персонален данок и за социјални придонеси, и колкав дел плаќаат посиромашните.
не го гледам само персоналниот доход, данок кој што е рамен, не го гледам и придонесите, кои што знаеме дека се регресивни, тоест сврзани се, ограничени се. И не го гледам она што бенефитот, тоест она што го добиваат луѓето од тој данок, затоа што постои аргумент дека посиромашните повише добиваат од здравствениот систем, на пример, затоа што ти идат и се лечат во болниците, побогатите не можат да чекаат на ред во јавното здравство, пијат на приватни доктори, но тоа не го земам во предвид. Го земам само во предвид ова. Колкав дел од доходот плаќаш на државата. И ние имаме регресивен даночен систем, затоа што тој што има плата од 10.000 денари бруто, плаќа околу 40% за даноци за придонеси и ќе земе околу 6.000 денари на крај, а тој што има плата од 250.000 денари, на пример, ќе плати околу 30%. Тој што има плата од 2 милиони денари ќе плати, не знам, околу 20% или нешто така. И она што е интересно е дека прогресивноста е особено намалена по 2006 година, знаете, со уведувањето на така наречениот рамен данок. Но не е се во даноците, постои онаа друга страна, редистрибуцијата, тоест социјалната помош. Помошта што луѓето, паричната помош што луѓето ја добиваат од страна на државата. Што е тука интересно, не навлегувам во висината на социјалната помош, сега можеме и за тоа да спомнам. Битно е дека многу е лоша таргетираноста на социјалната помош во Македонија. Ако видите колкав дел, колку пари добиваат најсиромашните 10% од семејствата во Македонија, посебна социјална помош, и колкав добиваат најбогатите 10% од семејствата, ќе видите дека во 2006 најсиромашните добивале во просек 13.000 денари годишно, додека најбогатите добивале околу 6.000 денари. Значи повеќе од двојно добивале најсиромашните од најбогатите. Што не е голема разлика, но сепак е некоја разлика. Во 2010 година социјалната помош што ја добивале најсиромашните семејства се намалила за 1.000 денари, не за 1.000, за 4.000 денари, додека социјалната помош што ја добиваат најбогатите 10% семејства се зголемила за 1.000 денари. Значи има влошување во таргетираноста на социјалната помош. И значи паралелно со оние фактори што ги спомнав на страна на пазарот, постојат и фактори кои што не вршат редистрибуција на доходот. И значи, да сумирам, нееднаквоста во Македонија расте, затоа што има ниска регулација на пазарот на труд, затоа што даночниот систем е регресивен и затоа што социјалните трансфери се лошо таргетирани.